Ok, сега во ова видео ќе објаснам како можете да почнете една добра интернет работа и да заработите фактички. Значи, јас во ова работа сум веќе 5 години, добро заработувам, добро ме оди и не планирам да престанам. Имам идеја тоа да го таа заработка и таа работа да ја дигнам на повисоко ниво, да направам еден тим, тим на работници што ќе работиме ова работа и ќе заработуваме многу повеќе отколку што сега јас заработувам во овој момент. Зашто станува збор ствари? Па еве, значи секој интернетот го користи за свои потреби. Значи некој за некого интернет е само Facebook и ништо друго. Некој го користи за, не знам, да чатува со пријатели, Skype, она, ова, ти реков ми рече. Некој го користи за гледање на филмови, значи да значи класични филмомани, нели? Да снимат филм, да изгледат 1, 2, 3 филма. Некои за музика да вадат музика, некои геймери за игрици да играат, да вадат игри. Некои што ти знам, не знам, значи има се и се што, некои за XXX работи, значи да не бидам толку експлицитен. Е, сега, значи ова работа е со аплодирање на интернет, значи аплод. Сега, значи, ако аплодираме што знам, значи некој филм, и сега ако тој филм што ние сме го качиле на интернет, некој го извади, ние фактички заработуваме. Значи ако го извадат преку нас, преку наш линк, едноставно, значи тоа е таа работа. Значи тие филмови пример или не знам што пример, кои ги гледаме и кои после тоа ги, што знам, бришеме или не знам, значи исто тоа можеме да го качиме на интернет и кога некој друг ќе го симне, значи тој файл, пример филм нека биде, нас не кредитира таа компанија на која ги качуваме тие наши файлови. Значи јас работам со неколку хостинг сервиси. Значи тоа е еден од сега, значи за пример, ова е еден од тие хостинг сервиси на кои јас качувам, значи качувам работи и кои ги постирам по разни сајтови, пример има повеќе сајтови на кои работам. Значи сега ќе покажам нешто. Пример, еве, ќе отварам ова нека виде. Нешто е споро. Океј, ова е. Ова е еден мој пост. Значи музика е ова. И еве тие линкови. И сега некој ако го извади пример, еве. Ако го извади овој линк, значи оваа компанија ќе ме кредитира. Значи што по-голем линк, да кажеме, има разна
разна заработка имам, да кажеме, од 50 мегабајти, ако е некој файл, тоест линк, и од 500 мегабајти. Значи, што поголем линк, повеќе, поголема е заработка. Значи, тоа е тоа. Е, сега да покажам. Значи, јас некогаш работам повеќе, некогаш помалку. Да покажам статистика дневно како ми оди. Значи, ова е статистика во последни 7 дена. Значи, има... значи, по 2-3 долари дневно имам од... од ден. Значи, денеска зедов слободен ден. Едноставно не ми си работи, сакам да одморам малку. И еве, од ништо што не сум работил денеска, имам 87 центи. Значи, тука околу 2 долари, 3 долари. Зависи, значи, има разни денови. Добри, лоши, по-добри, супер. Значи, тоа е тоа. И сега ова не мора да значи, пример, аз работувам... значи, некогаш и повеќе, значи по 3-4 долари дневно. Е, сега, значи, мене ми идеја да направим еден тим, значи, наш тим на соработници, кои ќе работиме ова работа заедно, значи, организирано, и ќе правиме многу, многу поголема сума од ова тука, што е, па сигурно од 5 до 10 долари дневно ќе ни биде таа заработка. Е, сега, значи, треба работа, да не ме сватите погрешно, ама ако не сте спремни да одвоите 2-3 сата дневно, едноставно не си трошите време на ова. Значи, пари не падјат од небо. Значи, треба да се работи. Е, сега, значи, не можам се, значи, буквално се да покажам во ова видео, но имам организирано, направено, значи, едукацијски видеа. Значи, не мора да знаете буквално се за да работите. Значи, ќе правиме тренинг. Значи, имам обезбедено едукацијски видеа каде можете да видите како се работи ова работа. Значи, исто, значи, тренинг еден на еден ќе ви покажам. Значи, например, нас преку Skype или преку некоја форма таму на комуникација. Ќе ви покажам, значи, за брзо време ќе сватите како се работи, тоа ова не е нешто комплицирано. Тоа е тоа. Што има? Може да покажам мои исплати. Значи, тука имам неколку исплати што ги имам од оваа компанија. Значи, тука некои 5-6 исплати. И моментално чекам, значи, пред ден-два ја побрав ова исплата од 27 долар. Значи, има тука пендинг статус уште во очекување. Значи, за ден-два ќе ми ги претрва парите. И тоа е тоа. Значи, окей, тоа е тоа. Значи, окей, мислам дека доволно кажав. Значи, контактирајте ме, ќе ви оставам контакт информации,
Skype или Facebook. Значи тоа откако ќе се регистрирате, ќе ме побарате, ќе оставам линкови за регистрација, контакт линкови и откако ќе се регистрирате на овие сајтови за работа, едноставно побарете ме за да ви објаснам како се работи, да ве ставам во таа наша Facebook група. Значи ние сме тим, ова не работам сам јас. Имам еден пријател заедно што работиме. И едноставно тоа е тоа, почнуваме со работа. Тоа е тоа, значи уште еднаш ќе повторам. Прво се регистрирате на тие линкови, на тие сајтови. Пример на еден, мислам на овој сајт и на уште еден. После ме барате на, ќе ви оставам и мој Facebook. Значи ќе ме побарате и на Facebook, после тоа и тоа е тоа, значи полека ќе почнете со работа за 3-4-5 дена ќе го сватите ова целосно, значи ќе постирате, ќе заработувате на дневна основа, значи со тек на време ќе заработувате се повеќе и повеќе, значи она ќе ви се качува таа заработка, ќе функционираме како тим. И тоа е тоа, значи многу сигурна работа, сигурни пари. Не е ништо комплицирано. И тоа е тоа. Тоа е тоа, да не должам многу. Кој е заинтересиран, нека се регистрира, нека ме побера. И тоа е тоа. Благодарам што го гледате ова видео и поздрав.